На 30 септември секоја година православните христијани го слават празникот, кој што во народот е познат како Вера, Надеж и Љубов и мајка им Софија. Овие четири маченички живееле и пострадале во Рим во времето на царот Адриан. Мајка им Софија, откако останала вдовица, ги учела своите ќерки на верата Христова. Во времето кога пострадале, Вера имала 12, Надеж 10, а Љубов 9 години. Царот ги принудувал мајката и ќерките да принесат жртви во храмот на божицата Артемида, но тие останале истрајни во верата и ги трпеле маките на кои ги ставил царот. Биле тепани, сечени, фрлани во оган и во врела смола. Па на крај една по една биле убиени со меч. Мајка им Софија ги зела тилата на своите ќерки, ги однела надвор од градот и чесно ги погребала. Три дена и три ноќи останала на нивниот гроб и му се молела на Бога, па така починала, воздигнувајќи се во рајот, каде што ја чекале душите на нејзините блажени ќерки. Во градот Битола, во паркот кај училиштето Стив Наумов, има посветено параклис на овие четири маченички. Секој ден до овој параклис има напишано по една убава мисла. За многу години да е празникот и честит именден на сите кои што слават.